Nije svega, kje se zanimava me i to što pobrzo, ne li su nadgradba, da, kako što vili Petkov, odnosno работните групи во кои што нема спорно, треба да се интензивира со работката и така натаму. Меѓутоа, како е тоа поврзано со суштинската условеност, односно нивната блокада? Нивната блокада е блокада на преговарачката рамка. Значи, ние немавме меѓувладина конференција затоа што не беше усвоена преговарачката рамка, која што е единственото нешто што е суштината на таа меѓувладина конференција, само се представува таму. Значи, Бугарија бара измени на преговарачката рамка. Како тоа ќе биде артикулирано? Тоа е клучното прашање. И како тоа може да се артикулира из некакви директни преговори меѓу нас и Бугарија, без да имаме улога на председателството, односно Советот на Европската Унија? Значи, тие прашања како да се тргаат на страна, не се кажува што е со 5+1, а 5+1 се всушност интерпретирани некои од барањата токму од рамковната позиција на Бугарија.